Ирене во студиото на Македонија денес, како што напомена Фина сами од стартот емисијата, бидејќи ние како наша емисија сакаме да ја негуваме и да ја почитуваме македонската музика, редовно ги поддржуваме и македонските изведувачи и сакаме да знаеме што е тоа ново на македонската музичка сцена и да го споделиме заедно со вас нашите редовни гледачи. Боби Павловски е име за кое што верувам дека имате слушано и ги знаете сите негови досегашни хитови. Успешно чекори на македонската музичка сцена и од време на време знае да не изненади и со нова песна и нов видео спот. Она што последно го издаде и она што го подготви за неговата публика и оние кои што сакаат да ја следат неговата музика и неговата музичка кариера, верувам дека допре подеднакво исто како и кај помладите, така и кај повозрасните. Песна која што е богата со емоции, песна која што има навистина убава содржина, убава музика и убав текст, песна која што е проследена со навистина убав музичко видео. Запис, нешто што ветува дека ќе биде голем хит и нешто што ветува дека ќе се слуша и по радиостаниците, но благодарение на преубавиот видео спот ќе биде редовно и од сите музички програми во рамки на Македонија, а секако Македонија денес е таа една од ретките која што редовно ги поддржува македонски изведувачи и сака да подсетува на она што тие го работат и го создаваат. Премиерно, денеска, секако ќе разговараме за ова негово најново музичко издание, но пред секако да го представиме Боби Павловски во нашето студио, да погледнеме за што всушност станува збор, па да имате и вие представа за какво музичко издание зборуваме.
Рана е најновото видео и музичко издание на нашиот Боби Павловски. Верувам дека уживавте во оваа музичка нумера и секако видео спотот на кој што имаме можност да ја погледаме преубавата Бојана Бојанич, која што е мис на Србија и секако еден американски маринец кој што најде своје место во ова најново музичко издание и секако главниот и одговорен за сето тоа што денеска ќе разговараме во рамки на Македонија денес, Боби Павловски. Боби, добро утро и добре дојде. Добро утро и добро ви најдов. Ти благодариме што денес си заедно со нас во емисијата да го промовираме ова твое најново музичко издание. Станува збор за една доста емотивна песна, Рана. Од каде потикна идејата за една ваква песна, емотивна, може би малку поразлично од она за која што сме навикнале тебе да те слушаме? Рана не требаше, уствари Рана да се издаде сега, еве да откриам. Рана требаше кон крајот на оваа година да се издаде, но бидејќи закаснив со другата песна која што ја спремавме со Лазар Цветковски. Иначе да кажам дека претходната песна и оваа ја работев со нив, Лазар и Ена. Лазар и Ена, дуото кое што... Да. И така да Рана случајно и насловот на Рана испадна случајно, недоговорено. А видете, јас верувам во него, во тоа што он го работи, само ќе му кажам што сакам, он го прави тоа баш како што треба. И баш не одговараше за овој период, или јесен, или пролет, да се издаде оваа песна и така да го искористивме овој период од годината. Да, и сето тоа секако го заокруживте со едно убаво видео издание, подпомогнато секако и сработено од страна на арт продукција. Присуството на преубавата Бојана Бојанич го искористите за секако таа да посака и самата таа да биде дел од едно музичко издание, па како течеше целиот тој процес? За тоа што... Случајно јас ја запознав, не запозна еден мој драг пријател, кој што она соработуваше со него, ми беа, нормално ми беа ке мене на настап. И баш у тој момент бе во потрага по ноѓење на подпомагатели, на локации, бидејќи сценариото е скоро 80-90% моје. Практикувам сценаријата на видеото да се мој, затоа што јас најубо ја доживувам песната и најдобро знам како да ми тече во видеото. Така да паднавме во некој муабет, дали она снима, па првично беше дека не снима видео спотови, дека прави само некои професионални фотосесии. Но не можеше да одолее на твојата понуда. Се надевам, дека е така. Има снимано некои филмови и слично. И така да почекав одговор, не многу, него некој си ден-два и позитивен одговор доби. Многу лесно и многу брзо се договоривме и за термини, за се. Многу добро течеше снимањето. Си ја знае работата. И се гледа по финалниот. Интересно производ. Е што ете во видеото се вклучува еден американски маринец кој што е делот секако тука во моментов во нашата држава, па како тој ја прифати понудата да се најде во едно сосема поинакво издание од она која што е неговата функција. Јас први не знаев дека он маринец, него пријател еден кој што се дружи со нив. Има локалка што доаѓаат странци, така кажано. Океј, него и викам дајте ми некој црн човек ми треба за свирење на трубата. Така да, он ми даде контакт од него, човекот без проблем прифати и во некој момент, во текот на снимањето, он ми откри дека он уствари е маринец. Ја не знаев човекот што работи. Да, сте имали интересна дружба сигурно во текот на снимањето на овој видеоспот? Он никогаш нема снимено, когато во маринецот. Прв пат се соочува и со труба, прв пат и пред камера се соочува. Али многу му беше задоволство и мерак што го работи тоа. Сакаш и ти да помагаш, како што ти кажа самиот во реализацијата на видеоспотовите? Очигледно е дека и самиот кажуваш дека ги бараш и главните ликови кои што ќе бидат, го работиш со сценаријата. Цело време сум јас позади. Што значи, Боби, дека освен музиката има и други афинитети? И да, многу сакам да се занимавам со снимање, фотографирање. Дори, како што паднам во момент, нели, дори сакам и водител да бидам, нели? Но не ми дозволува. Да, никогаш не е доста, никогаш не се знае кога ќе биде дадена правата и вистинската понуда за можеби да го реализираш и твој сон. Во меѓувреме, она што досега нели најдобро знаеш да го правиш и за кое што публиката ти има прифатено се свирките, настапите и секако музичките нумери кои што одвреме навреме како што кажав знаеш да ги понудиш на твојата публика, па задоволен ли си како тече твојата музичка кариера? Па видете, јас многу пати имам кажано дека не бркам, така кажано, некој музичка кариера у тоа на снимање албуми, издавање песни. Мене главна цел ми се тие ноќни свирки, сконцентрира сум на тие ноќни свирки, на публиката,
да бидам јас добар од таа страна кон публиката, да имам задоволна, а имам, пак ќе кажам дека, морам да повторам затоа што ги кажувам неколку пати, сакам да ги кажувам овие работи за мојата публика, дека имам прекрасна публика која што ми даа таква добра енергија. Знам да дојдам уморен од пат, знам да бидам ненаспиен, знам да бидам, не знам, ете, не можете секој да бидете позитивен и спремен за вакво. Така да тоа 15-20 минути почетува, после се сменува, се забораваш, сконцентрира се на работата. Енергијата секако се враќа во на најдобра и најпозитивна фаза, благодарение на публиката. Тоа е се благодарение на публиката. Да. Редовно кој што те следат како на настапите низ републиката, она што ме интересира, каде најдобро знаат да се забавуваат на твоите настапи? Дали е Скопје центарот каде што се најдобрите забави? Јас сум 90% сконцентриран на Скопје, не дека не излегувам надвор, дори почнав да излегувам во последно време надвор од Македонија, но скопската публика сум навикнат на нејзе. Сега добра е и добра републиката ни целата држава и секаде, да, публика си е публика, ако знаеш да си работиш работата како што треба. Но тука во Скопје сум постојано. Да, велиш дека излезе и надвор од границите на Македонија. Како таму те прифаќаат како изведувач? Еве, пред самиот почеток на разговорот ни напомена дека беше дел од еден убав, навистина и значаен настан во Нови Сад каде снимаше настап. Вообичаено знаат нашите изведувачи да се пожала дека се повеќе ги имаме изведувачите од Србија кај нас во Македонија, додека за нашите нели го нема тој простор и таа можност. Еве ти ко кажуваш спротивното. Не, јас така добро поминав, дури публиката беше воодушевена, затоа што имаше таму и дел од Македонија гости, но имаше и дел многу од Србија гости. Тие беа воодушевени заради тоа што не знаат, не ме познаваат. Се уште кој сум, разменив доста телефонски броеви со многу некои видни луѓе од тој регион. Хотелот кај што престојував и кај што пеев беа воодушевени, така да кажам. А со каков репортар се представи еве таму надвор од границите? Дали имаше повеќе можеби македонски песни со кои што? Имаше многу македонски, кои што за жал пак ќе насе обратно, ќе насе многу повеќе се освен македонска музика. Многу ја сакам македонската изворна музика, многу сакам да ја пеам, но моите настапи се такви каде што доминира не заради тоа што јас сакам, него заради тоа што народот сака, публиката тоа го диктира. Реалната ситуација во државата кај нас каква што е. Се слуша секаква, и српска, и босанска, и хрватска, и бугарска, така да изведувам и пеам са, но таму пеев многу македонски песни. Им пеев и некој ново компонував, им ги пеев и моите песни, си се промовирав и сам. Секако им сум презадоволен и се надевам дека ќе имам наредни јавувања од пак за некој. Да, некоја друга локација, да, надвор од Македонија. Размислуваш ли можеби за проширување ете и на твојата музичка кариера, па можеби промоција на некои твои песни и спотови надвор од границите, да секако да, пробаш? Да, почнав да размислувам на тоа, почнав ви да се работи веќе на тоа, па се во своја време. Да, се во своја време, колку сета оваа работа која што ја работиш, веројатно дека ти одзема многу време и многу внимание што и настапите, ја предаваш во рацете на професионалци, луѓе кои што би знаеле да те подпомогнат, секако да ти го отворат патот кон медиумите, да бидат лица кои што ќе се грижат за твојата медиумска покриеност. Да, имаш, имам тим кој што работи? Имам, да, имам тим позади мене кој што верувам во него. Ти помага ли сето тоа? Дали уште од самиот почеток беше вака со луѓе кои што работеа или имаше период кога самиот мораше се да заврши? Самиот почеток се сам ја завршував работата, како не само кај мене, како што предпоставувам и кај многу колеги мои, но како се поминуваше времето, се налагаше самата моја кариера, дека ми треба некоја екипа позади мене која што ќе ги договара сите работи во моје име. Има разлика? Секако. Во однос на финансиската состојба, се исплати ли во Македонија да се биде музичар? Има навистина многу кои што имаат настапи, свирки, голем број на свадби, прослави, веселби кои што секојдневно се организираат, веќе не се само сабота и недела деновите кога се излегува по кафеани и по клубови, кога се организираат свадби. Па има ли простор за сите да бидат подеднакво застапени или пак мора да се изборите за свое место под небото? Па мислам дека треба да се избориш за да си го најдеш правото место, на пример јас. Ја цел живот сум свирал свадби, сум свирал сега. Маца сум, не дека сега не ги пеам и свирам тие свадби, но сега концентрацијата и народот ме знае на тие ноќни свирки. Така да, секоја наредна таква свадба, да речем приватна, ми ја одзема енергијата. Така да, а иначе,
Видете, ја веќе 17-18 години живеам од музика. Да се заработува добро, како што не можам да направам споредба како другите држави, но да не се пожалам, фала му на Господ, има за скромен живот. Да, тоа е најважно да ете. Еми има за живеачки, еми работите работата која што ја сакате и која што ви исполнува. Тоа е стално викам. Најубаво е и со други пријатели кои што разговарам, кои што работат со сема други професии, прво што ги прашам си ја сакаш работата. Ако си ја сакаш работата, ако со љубов ја работиш работата, ќе имаш и успех и да се надградуваш и така. Да. Дали е предизвик да се биде дел од група или пак е многу поедноставно да се настапува како поединец? Јас бев во неколку бенда во овие 17-18 години, па може 20 да кажам, не знам неколку се, но сепак од секој што сум сакал да бидам сам. Сам и веќе сум сам 10 години, па може повеќе. Видете, ја зашто сум сам, може имам кажано, не сакам никого, утре ден сакам да сум слободен, примеру кажам. Сакам 2 месеца пауза. Тоа само себе си правам. Нема. Тоа го нема, таму мора да некој ке трпи, не може тогаш бендо да свири без мене или ја без тој или без тој. Така да сум сам и сам свој газда, народно кажано. И друго е кога концептот мене ми е на настапот во глава. Ја секоја песна, секоја свирка во моментот го кројам. Да. И друго трошиш енергија тога да се свртиш назад да кажеш на 4 луѓе оваа песна, онаа песна. Не. Сега, во моментот, сега се прави тоа и сега се изведува. Едноставно, некои функционираат како тимски играчи, некои индивидуално многу подобро. Дефинитивно си ја нашал формулата за твојот успех. Размислуваш ли може би пак за некој дует на музичката македонска сцена? Да. Имаш ли може би соработка со некој од изведувачите со кои што размислувате заеднички нешто да понудите? Имаме соработка со сите мои колеги и колешки. Не сте паднале во мојот, но сум отворен за секаква соработка. Па се здраве Боже, како иде времето, може би ќе падне некој дует. Дуетите знаат да бидат многу успешни и голем број на хитови секако се баш дуетски да. Песни, кои што се бараат веројатно и на делот твоите настапи. А ете, за некој чудо, ке нас во држава па нема толку многу дуети за разлика од надвор, се повеќе и повеќе дуети снима. Фали ке нас тоа. Недостасуваат некои работи кои што се надеваме или со текот на времето ќе се променат и ќе добијат малку повеќе на можност да се прикажат пред публиката. Па добро, ако не е јас, тоа може моите деца ќе дочекат. Во секој случај, Боби, што е она што тебе ти допринесува да ја вратиш можеби таа енергија која што ја трошиш на настапите? Наоѓаш ли време за себе? Сакаш ли да спортуваш? Сакаш ли да најдеш 5 минути барем во денот кога ќе правиш некои други работи, а да не е музика? Имам ја многу слободно време за себе и затоа, тоа беше претходниот мовет, се надоврзам, затоа сум и сам, имам време во изобилие. Свирката ми трае 3-4 саата од текот на денот, т.е. ноќта или како што е сега, како што ги терам тие afterwork свирки, како што знае градот. Ме нема од 5 до 9, јас сум веќе во 9 часот дома. И така да сакам да спортувам, но тоа сакам, веќе трае многу време, па се надевам дека сега време ќе го искористам дали за возење велосипед, дали за некој добра спорт, друга спортска активност. Но како и да не се давам, имам доста кондиција. Да. Те препознаваат ли на улица? Приоѓаат ли обожавателите, оние кои што ги сакаат, твоите свирки, твоите песни? Каква е тука комуникацијата? Знаеме дека во странство многу се оптеретени кога излегуваат на улица и сакаат по нив додат. Слободни ли се нашите сограѓани? Да, сум имал многу такви случаи, се уште имам. Ми прија тоа, тоа е позитивна енергија од народот. Така да... Многу пати ми се случило во некоја продавница или во бутик да ме препознаат, па да некои пофални зборови, јас да прифаќам и многу негативни критики. Сакам негативни критики заради тоа што тие ми помагаат да бидеш уште. Да. Во однос на стилот, ете, мора да се внимава секако како ќе бидат стилските излегувања на настапите, на сите оние излагања медиумски кои што ги имаш. Имаш ли луѓе кои што за тоа ги консултираш или пак самиот едноставно наметнуваш некој свој препознатлив имидж? Во тоа сум сам. Во тоа немам некој тим кој што стои позади мене. Мислам дека најдобро јас се знам. Следиш светски трендови, следиш што е во тренд? Па да речам светски трендови не, но јас имам некој свој стил кој што народот ме знае како таков, се некогаш именувам, нормално да биде поинтересно. Се уште не сум нашол некоја екипа таква која што
Чекор по чекор, да. Се надеваме дека твојата кариера ќе оди само напред и напред. Рана е песна која што ние ќе ја слушаме, секако ќе биде дел од нашата емисија. Верувам дека ќе остане да биде навистина слушана песна и голем хит, а понатаму очекуваме уште многу од Боби Павловски и тимот кој што ти самиот каже, сега за сега него менуваш Лазар и Ена Цветковски. Ќе ти посакаме многу успех и се надеваме дека за скоро повторно ќе имаме можност да промовираме нешто ново во рамки на нашата емисија. Ви благодарам на поканата да бидам ваш гостин. Драго ми беше и задоволство. Па се надевам дека ќе се видиме во најбрзо време со некој нов мој проект. Да. Ова беше едно навистина убаво музичко утро. Благодарение на тебе. Ти благодариме Боби за присуството и секако, како што кажав, очекуваме уште многу, многу нови песни од тебе. Драги гледачи, тука доаѓаме и до крајот на разговорот со Боби Павловски, промоцијата на неговата најнова песна и видео спот за Рана. Сигурно сум дека ќе биде ваш омилен хит и песна која што ќе ја слушате и номера во која што ќе уживате подеднакво исто како и во текстот, во музиката, па и видео спотот кој што имавме можност да го погледнеме премиерно ова утро во Македонија денес. А за крајот на денешниот разговор, повторно завршуваме со нешто од Боби Павловски, малку постаро, Крв Балканска. Ние се враќаме веднаш по вестите во 10 часот.